Ива е професионалец која што ни се вклучува од Амстердам. Многу често сме говориле за оваа дама, инаку мора да признам дека фантастични беа овие деликатеси кои што ги пробавме од нашата Цвета Динева. Се надевам дека ќе имате прилика да ја обогатите вашата празнична трпеза за овој период од годината. Подсетуваме без шекери. Ива, многу ми е криво што не можеш во овој момент да ги дегустираш овие прекрасни благи деликатеси, меѓутоа ќе го сториме тоа во некоја следна прилика. Како и да е, те поздравувам од скопското студио Нутринска на Телма и конечно по така една мала пауза и да речеме, ајде како да ја кажам, таа мала абстиненција, креативна може абстиненција твоја. Ни се враќаш со сосема нов сингл и не знаејќи дека последниот период дека беше и во Скопје, имаше прилика да го снимиш овој видео запис кој што ќе го промовираме денес. Бакнежи и преградки, како и секогаш, испратени од сега во моментот ќе кажам прилично студеното твое Скопје. Добро утро, добар ден, чека, не знам дали ова ќе искочи на телевизија вака. Ќе искочи Бакнежи, љубов. Бакнежи, љубов до сите гледачи на Утринска на Целма. Фала ти на прекрасната интродукција. Многу сум среќна што ја имам оваа можност секогаш и тука за да ги поддржиш македонските музичари, артисти секогаш и креативци. Би сакала да што беше прашањето за спотот? Да, има нешто што сакав да го споделиме. Инаку утрово кажав дека освен тоа што си вистински професионалец во музиката, кога велам нели на баш професионалец, дека ја имаш она почитувана диплома токму од новиот бугарски универзитет, ако не се лажам, нели во Софија. Така, да. И таа насока, ако не се лажам, на музичка продукција, енологија и сонологија, пардон, и така натаму, така што прилично сето тоа убаво искуство кое што го имаш академски го преточи и го преслика некако сега веќе во своите музички парчиња под псевдонимот Амика, официјално некако твое ново откровение и враќање на музичката сцена од пред некоја година кога го промовиравме всушност и во нашето Телма клуб издание. Се надам дека се ми добро. Како е време во моментот, како е Амстердам, како пулсира Амстердам во овој период? Знам дека последно нешто кога се слушавме рече дека прилично работите таму не беа баш позитивни, нели локдаун, нели луѓето и таму чисто биле ти знаеше да кажеш дека некако твое искуство дека сте се справувале прилично и комплицирано било и таму, меѓутоа каква е состојбата, какво е времето, нешто кусо нака некако да ни пратиш некаков во моментот поздрав од Холандија. Па, времето е овдека секогаш врнежливо, во последно време во деновиве почна нели нормално да заладува. Ти недостасува сонце? Мене недостасува многу македонското сонце. Инаку да, кога зборуваме веќе за време, можам да кажам дека да, времето кога го поминав во Македонија од 2020 октомври до 2021, имав многу време да размислувам нели за како и сите други претпоставувам луѓе во за време на пандемијава почна навнатре да размислуваат кои се вистинските вредности да се ценат претпоставувам повеќе себе си да пронаоѓаат нови вредности во себе и не знам некако спонтано се деси целата работа со спотот и со песната. Како се деси, едноставно, бидејќи јас работам нели на компјутер, ја правам музиката сама. И имаше еден ден бев кај сестра ми на гости. И вечерта, не знам, не можев да заспијам, го отворив лаптопот и почнав да одам низ некои стари проекти кои што ги имав почнато. Тоа е тој познат проток на енергија и креативност кога ја имаш. И да не забравиме дека ако не се лажам, за издавање на музика како продуцент и како автор се случува тоа во твоите рани студентски денови, така? Да. Па уште со Сара кога почнавме, нели? Социмерките, да. Социмерките, уште од тогаш и предходно свирев во разни бендови, во Скопје свиравме на рокфест. И го чувствуваш секој пат, да речам, секое твое ново дело и создавање на нова музика буквално како една твоја терапија? Буквално е како терапија и секогаш во последно време се трудам колку повеќе да соработувам со други луѓе заради тоа што кога човек ја прави музиката, ја прави сам и сака да ја сподели со другите луѓе,
секогаш е многу подобро да кога работат повеќе глави, нели? Во случајот со тајм, да кажам, кога ја завршив нели идејата за песната, беше се многу онака се погодија моментите што имав среќа да запознам еден продуцент тука од Амстердам кој што се вика Вандер, тоа ме е уметничкото име, кој што многу ми помогна во нели целата таа електронска музика, реализација и сите тие работи, кој што ме насочи и ми помогна околу аранжманот конкретно за тајм, или знаеше точно кои елементи на пример се непотребни и не знам со песнава сфатив дека колку поедноставни ги правиме работите, толку подобро е. Не треба некогаш да комплицираме премногу. И така да со него беше соработката нешто кое што се синтетизира во тоа што искочи на крај. И дали нормално тоа синтетизирање се случи во Скопје со негово доаѓање и со негова помош? Се деси со Вандер, се деси соработката уште од Амстердам пред да заменам. И ние го поддржувавме контакт нели онлайн и ме покани еден ден да ја онака се вика submit, да го подложам демото на Twitch каналот кој што го имаат, се вика Curious Artist Club. И тоа е многу интересен канал кај што продуценти слушаат демо верзии на разни или музичари во електронската музика и ги коментира нешто како талент шоуе. А, така. И ја слушна како нели како некој вид на жири некако, ајде. На жири, да, и ти даваат насоки и совети. Ја слушна тајмин на Вандер, многу ми се свиѓаше и рече мора да издадеш песнава. Во моментот гледаме некакви баш илустрации, ќе го погледаме примерно спотот Time Healing Forgiven, главни поенти на спотот и да речам тој time-lapse каде што ти стоиш во средина на централното подрачје во Македонија. Знаеш како секогаш сум сакал да те прашам бидејќи денес навистина да се изразиш и како продуцент е прилично да убаво доживување, претпоставам дека и изложување твое пред публиката. Бидејќи нели во денешно време се е некако многу достапно, се е тука некако секакви гаджети и алатки ги имаме кои што може да ги искористиме. Меѓутоа, за да бидеш продуцент, претпоставам дека треба да има една ваква можеби академско некакво знаење, да влезеш малку посуштински фундаментално во светот на музиката, да имаш познавање, да те интересира меѓу другото, за да можеш нели да го донесеш тој процес на создавање на музиката и да се создаде новако парче како што денеска го имаме тајм. Така е, да. Јас сум многу среќна и благодарна што живеам во ова време каде што имаме можност да се изразуваме како што сакаме и да направиме нели продукт кој што може луѓето да го слушнат и да го видат со помош на технологијата што имаме во моментов. Некои мислат дека тоа не е добро, јас мислам дека е добро заради тоа што секој може да се изрази. Што да, од една страна може да биде нели она премногу пренатрупаност. Меѓутоа јас би им препорачала на луѓето и на младите особено да не размислуваат толку околу нели колку знаат музика или не знаат, туку едноставно ако сакаат да се занимаваат со музика или со музичка продукција, да почнат да прават музика. И ако навистина тоа е нивната желба и пасија, самата како да кажам средина ќе ги натера да се борат да го прават тоа што сакаат да го прават. И никогаш да не се откажуваат, бидејќи ако тоа е вистинската пасија, би требало да трае за секогаш. Барам јас така. Апсолутно се служам во ова твое излегување. Може ли некаде пред крајот само да не поздравиш со 30 секунди, 40 секунди еден твој поздрав музички од Амстердам, ако има прилика во моментот тоа да се случи? Само да, има тука гитарата, само да не заборавам за спотот дека го снимавме со Луи Джалили, кој што е британски продуцент, режисер, живее во Скопје. И со него беше целата соработка со спотот исто многу спонтана.
се надевам дека имате прилика да го погледнете на YouTube спотот. Да, и сега примерно на, Телма телевизија. Јас едва и чекам твое следно поврзување повторно со, со намка Кутринска на Телма, ама и твое појавување во, Скопје. Знам дека сега во моментот посветена си на работата во, Амстердам, така што биди безбедно, чувај се. И ти благодарам за ова кусо, меѓутоа убаво прекрасно вклучување како еден музички поздрав на крајот од годината од Амика. Благодарам. Ке отсвирам малку од песната. Од Тајм. Што... Акустична Тајм. Акустична верзија и потоа се надам ќе уживате во оригиналната верзија. Знаеш како дозволено да не поздравиш со акустично, да го најавиш спотот во продолжение. Ти си сега модераторот на следните минути. Ти благодарам уште еднаш, Ива. Пак не жи. Поздрав.